Слушам, секојдневно промовираа дел од мерките во нивната програма и тоа со понеколку пресови на ден. Напишале голем број проекти, ама битола читам, никаде ја нема. После секој наш прес, излегуваат со контрапрес, скриени зад некој од нивните помали коалициони партнери, навредувајки и омаловажувајки ја личноста на нашите кандидати за пратеници, или се кријат зад некое партиско сообщение. Ама од вистината не се бега. Во последните 16 години, од 1998 година до сега, цели 12 години е ДПМН на власт и се уште бараат виновници наместо да ги решаваат проблемите на граѓаните. Имаа шанса цели 9 години да направат нешто од ветеното, ветено, неостварено, неколпупати поред. Ветивте ки ги вработите младите, а тие половината веќе се иселени од овде, кој кон метрополата, кој кон странство. Во првиот мандат ги вработувавте само своите деца. Во вториот мандат роднините. Е сега во овој третиот може би и некој член партиски ќе дојде на ред. А што да правиме сите ние останати? Друг ваш кандидат за пратеник промовира реконструкција на улици и реконструкција на истите во селата. А дупките во улиците во градот Битола, кога планирате да ги направите?